денешната емисија ја посветив на варијанти за доручек или вечера. Знаете дека многу често сакам да ви понудам нешто што брзо може да го направите, а е многу вкусно и може да ви извади секогаш кога сте во недостаток на време. Денеска ќе подготвиме нешто што јас го имам малку изменато, меѓутоа го правеше Билјана, една од дадилките кои ги чува моите деца додека растеа. Билјана правеше едно многу интересно јадење, односно парченца леп кој ги потопуваше во млеко, од озгора рендаше сирење, го подпекуваше сето тоа и беше буквално посластица. Моите деца се давеа во тоа додека беа мали. Јас го напредив тој рецепт и малку го изменив, меѓутоа техниката е таа. Парчиња лепи сечени, направен еден филот на база на млеко, јас додадов и јајца за да можеме да имаме убаво облеани лепчиња, ќе ставиме малку зачини, малку од прекрасното сирење и кашкавал на Президент, ќе го збогатиме и она што ќе го додадам внатре ќе биде смрзнат спанаќ. Спанаќот го додавам прво ради бојата. Феноменално стои во целиот рецепт. Второ, ради вкусот. Сирењето со спанаќот многу убаво одговараат и кога ќе ги ставите во парчињата леп убаво облеани со целото тоа млеко и јајца, имате и впечаток дека рецептот е целосен, односно комплетен. Пробајте, ако не ви се допаѓа, изоставете го спанаќот, одете само на кашкавал и сирење варијанта, но јас му верувам дека спанаќот внатре додава една нова димензија, односно го прави јадењето малку посуштински повкусно. Тоа е според мене. Секогаш сакам да ви кажам дека тоа е според мене, а вие секогаш треба да си имате ваш став во однос на тоа што ви е вкусно. Јас ги искористам 6 јајца. Имам цело парче леп, денеска ми го доставија пакет млека од нивната пекара и ќе го исечам на кришки. Убаво е кога имате стар леп, овој рецепт е одличен кога имате некој стар леп, односно леп кој знаете, ви стоел во вашето шкафче може би ден да два и малко е веќе исушен, малко веќе има изгубено оние вкусни својства. Стар леп, знаете сите како изгледа, најчесто правиме пржени лепчиња, нели? Меѓутоа, може да му дадете шанса и на овој рецепт и да направите нешто различно. Ке го исечам лепот на кришки, отприлика 1 сантиметар дебелина. И ќе ги нарадам во една тава за печење. Најчесто овој рецепт е, како техника, веројатно, доаѓа од британскиот пудинг со стар леп. Не знам, мислам дека од некоја следните епизоди ќе ви го направам. Стариот леп е одлична основа. Јас знам да направам и пица од стар леп, односно само ќе го измечам лепот во малку млеко и путер, ќе направам го во натапкано тесто, малку ќе ставам пециво, сол внатре и добивате нешто што не мора да го чекате да стасува, има еден одличен вкус за брзи доручеци и вечери. Ќе го направиме сигурно сум во некоја од следните емисии. Значи, мислам дека цел леп или може би ќе видиме сега колку ќе ни биде потребно. Имам тава, секако на карес. Ова мултинаменска тава ја користам буквално за се и што. Иначе е тава за печење меса на решетка, меѓутоа мене ми легна големината буквално на се. Ја ставам малку сончогледово масло, за да ја намачкам хартијата и одоз дола малку да ми се запржи лепчето кое ќе биде облеано во убавиот сос кој ќе го направиме. И следно што ќе направам, само просто ќе измешам, ми фали малку простор да си направам. Ќе ставам 6 јајца. Буквално, ова е како пржено лепче, само што е печено лепче. Вкусот го надополнуваме со тоа што ставаме млеко. Млекото во таа облага ќе му даде малку по-лесен вкус, односно ќе го лесни јајцето, доколку сакате само јајце. Употребете и само јајце, не ќе биде како пржено лепче на вкус, меѓутоа ќе биде подпечено, самата ревна му дава различен вкус кога е печено. Ставам 6 јајца, бидејќи еден цел леп ми е потребно за да го да ги поминам лепчињата внатре. Ќе ги изматам. Само благо, нема потреба да правите пена. Да се соеди на жолчката и белката. Натре ќе ставам млеко.
Убаво, ќе посолам мотано во фенси сапчевко, кое ми стои сувиот зачин и солта. Многу ми се допаѓа, ова ми стана еден од омилените садови на Карас. Можете да го најдете на нивната веб страна или во нивните продавници, многу е симпатичен. Ја држи солта да не биде во допир со воздухо, да не ви се намокри, бидејќи има убаво практично капаче. Внатре ќе ставам едно чешне лук и си го изгмечам за убаво да ми ги ароматизира јајцата. Измешајте. Мислам дека ми фали уште малку сол, заради тоа што количината е баш голема, иако на крај убаво ќе посолиме, заради тоа што, нели, слоевито. Е секогаш убаво да го посолуваме јадењето. Внатре како зачин ќе додадам малку морско оревче. Само како еден тач, буквално еден допир. Мајчина душица. Црвениот пипер ќе го ставам од згора за да го разубави јадењето, а сепак да се појави како вкус. Внатре ќе ставам смрзнат спанаќ, односно брикети кои ми ги доставија денеска пакет МК, така користам смрзнат спанаќ заради тоа што прво е веќе однапред исацкан, второ заради тоа што има дополнително малку течност и вода која ќе ми ја улесни целата облога, односно она што сакам да го ставам како да ги облие лепчињата, просто кажано. И да ми ја направи убава зелена бојата, може да ставите и Макдоналдс, би била убава варијанта. Нека ми се доволни. Ке промешам. И тоа е тоа за похованието. Секое лепче, убаво, ќе го прелијам од јајцата со млеко и се она што ставивме внатре и ќе го нарадам скалесто на една тава за печење. Убаво, дајте му време да се натопи, за да примим од сите нешта кои ги ставивме, на крај целата содржина што ќе ви остане, ќе ја прелиеме дополнително да го натопи лебот. Бидејќи многу ми пишувате во инбокс, тоа ќе заборавам да ви кажам, многу често ме прашувате во инбокс, сите оние кои ви се допаѓаат моите блузони кои ги носам во емисијата, сите блузони кои периодов ги носам во емисијата, може да ги најдете во Дебел, имаат продавници на неколку локации во градот, а најновата опција што ја имаат од скоро е достава до дома, односно може да направите онлайн нарачка, што е многу практично во за време во кое живееме, за жал. Мора да се заштитиме, мора да ги ограничиме нашите движења, а Бибер ода чекор понапред и веќе имате на располагање онлайн нарачка и достава на сите она што ќе се ви изберете до вашиот дом. Како и Карес, како и пакет МК, така, сите наши пријатели се согласно модерното брзото време, а и пандемијата која бара дополнителна заштита. Ќе го зачувам последниот дел од кога ќе нарендам веќе од приубавиот президент кашкавал. Малце да ја расчистам даската. Толку. Значи, апсолутно немате никаква филозофија. Од озгора ќе ставиме масло, за да му помогнеме да се испржи и дополнително го збогати вкусот. Секогаш знаете дека маслото го интензивира секој вкус кој ќе го додадете. Имам убав овој пат кравји кашкавал на президент. Ке искористам половина. И ќе го нарендам врз
убавите лепчиња. Доколку сте љубители на сувомесната, слободно да дадете во целата комбинација и може би нека риндана шунка, пилешка шунка, што ви се допаѓа во вкусот. Ке се запече кашкавалот. Ке биде баш нешто различно. Исто така, доколку сакате побогат вкус, наместо млеко употребите кисело млеко. Киселото млеко ќе му даде поинаков вкус. Значи, истиот рецепт направен со кисело млеко има сосема поинаков вкус. Така да експериментирате, еднаш направете го со млеко, еднаш со кисело, друг пат само со јајца. И ќе ставам убаво, традиционално сирење, повторно Президент. Убаво, истрошкајте по неколку парчиња. И убаво ќе се спојат со спанаќ, со вкусовите кои се додадени. Ќе додадеме останатата течност која ни остана, баш рандом, за да се разубави и надворешноста и не сме да се фрли ништо што е така фино во состојките. Ќе посолам и оди во рерна. Му треба отприлика 15 до 20 минути на температура од 200 степени. Готово е кога ќе забележите дека целосно е подпечено лепчето, кашкавалот е подгорен, мирисот готово едноставно. Не знам како поинако да ви објаснам, кога ќе се разлее тој убав мирис низ кујната на готово запечено јадење. Малку бибер и црвен пипер. Се гледаме за кратко со другите два предлози. Следното нешто што сакав да ви го понудам како доручек е инспирирано од френч тост, односно француски тост, кој е нешто на популарното наше пржено лепче. Ке ви направам, користам денеска бриош леп, заради тоа што ми е многу лесен за обработка. Сакав да ви покажам неколку два различни начини како да направите блага или солена верзија на познатото македонско пржено лепче. Користам бриош леп, заради тоа што многу полесно ќе може да го обработиме. Едното ќе го сукам, а другото ќе го поховам во јајце. Прво ќе направиме солената верзија. Имам две јајца, ќе ги скршам во чинија, која е малце подлабочка, за да можам убаво да ги испоховам потоа лепчињата. Ќе ставам малце млеко, за да ми се олесни целата похаваница. И денеска избрав за едната варијанта да биде фета сирење на Президент. Фета сирењето е брзо се топи по дејство на топлина и мислам дека е одличен додаток за да биде мало изненадување во овие пржени лепчиња. Начинот на кој јас сакам да ги направам овие лепчиња е тоа што ќе ги отстранам корите, сега кога ќе ги добие бони. Бони си го слушна името. Бони обожава бриош леп. И секогаш кога правиме вакви пржени лепчиња, Бони прва е нацртана затоа што знае дека ги добива корите. Имам Президент фета сирење кое е со исклучителен убав вкус, нежно и меко, баш како што треба. Една лажичка. Ке го намачкам едното лепче. И оно што сакам јас да го направам, за да имате по-цврсто лепче, имам едно сукало. Само малце ке го притиснеме. Ке уклучам мојата нова тава, која добив од Карис. Карис имаат различни програми, ова е мислам дека Берхов. И е
со еден симпатичен, една симпатична боја која одговара со мојот интериер дома. Многу сакам што се грижат да бидеме секогаш координирани. Имам овој пат француски президент Путер солен. Ке ја примачкам тавата, сакам во Путер да ги пржам. Путерот ќе го подобри вкусот секако. Лепчето. И убаво се, класично пржено лепче. Ќе направиме неколку со фета сирење, а потоа ќе ви покажам како да направите со кашкавал и внатре да има малко мало изненадување, односно джем. Кашкавал и джем, да, на подобрите комбинации. Сакате уште еднаш да потврдиме постапката, значи две парчиња бриош леп, ќе ги отстраните корите, тенко. Ако не ги отстраните, ќе ви се распадне лепчето, бидејќи тие се малку потврски за обработка. Сукало, притиснете ги, одвојте ги парчињата, внатре оди фета сирење. Ставате го другото парче. Уште еднаш ќе притиснеме. Повели. И испакувајте го во јајце. Го ставаме на загрејан путер. Кога ќе се запржи од едната страна, само го превртувате. Сам дека имаат уште некаја минута, меѓутоа немој да го препражувате, затоа што сакате да видат френч тост во основа е мек и нежен и сочен во својата средина. Ке ги спржиме сите солени, а потоа ќе ви покажам како да направите друга блага варијанта. Вториот дел ќе го правиме со помош на бриош леп, ќе ставам малку брашно, овој пат малку ќе ги спохувам, затоа што сакам да имам плюс дополнителна димензија да ви понудам поинакви опции, можеби ќе ви се допадне некоја повеќе, ми остана малку јајца од претходниот рецепт, ќе додадам уште едно. Ќе го изматам. Да не ми изгори тавата. Видете колку ми е прекрасна. Млеко. И бидејќи овој пат ќе правиме благ рецепт, ќе додадам малку шеќер. Една лажичка. Самите играчки од карес. Изматете ја содржината. Сега може би е време повторно да ја стоплам тавата. Ке ставам повторно президент путер, ќе ги пржам на путер, само заради тоа што ќе бидат многу-многу повкусни. Путерот дава секогаш различна димензија на пржењето и готвењето со млечна маст. Ке му помогнам со неколку капки масло, заради тоа што сакам да не ми изгори. Ја намалам температурата и начинот на кој овие оваа варијанта би ја направила. Ја видов на Pinterest, мислам дека не е нешто што јас сум го измислила. Баш ми беше симпатично, ја пробав и од тогаш ја правам со најразлични вкусови. Знам да ставам джем, знам да ставам чоколаден крем, знам да ставам моцарела и джем. Пробајте, совршено одговара. Значи, намачкајте джем, ставете малку моцарела и изрулајте го, направете го ролатчето. Феноменална е комбинацијата. Мислам дека ви подготвив комбинација на топено сирење со джем и тоа е една баш посластица. Оди во јајце. Убаво за да се залепи. Во брашно.
додадете ванила ако сакате во јајцето. Ке го подобри уште повеќе вкусот, ке биде различно ароматизирано. Секогаш правете различни варијанти, заради тоа што на тој начин истите рецепти нема да ви бидат досадни, нели? Секогаш ке ги одново и одново ке ги менувате. И само уште еднаш да ја повториме целата постапка, за да ви биде појасно. Иако секогаш можете нашите рецепти да ги најдете на нашиот YouTube канал и повторно да си ги повторите, доколку нешто не ви било јасно, следете на нашите профили. Секогаш сме со нови содржини и креираме нови рецепти. Значи, ставаме джем. Бриожот мора да ви биде значи тазе и свеж, тоа запамтете, доколку се работи за сув, нема да ви успе оваа постапка. И бриожот во суштина е правен со путер, така што сето ова многу убаво одговара. Значи, оди во јајце, во брашно, во јајце и на загреан путер. Ке ги пропржиме од сите страни и се гледаме за кратко со сите прекраснотии кои денеска ги понудив за вас. Доручете обична лепча со малко твист. Готово. Направивме еден солен рецепт, каде што ставивме неколку прекраснотии, убаво ги збогативме со сирења, малку спанаќ и ова е крајниот резултат. Јас ќе се обидам да ви покажам, малку се подизладија, но се уште се многу топли. Се надевам дека можам да извадам неколку парчиња. Секако, ова би го послужила со уште малку сирење. Фета, мислам дека совршено ќе одговара, може убаво да си намачкате. Ќе ставам баш убаво парче фета сирење. И благите, солено благите варијанти на пржени лепчиња кои ги збогатив со малку јагоди, ставив малку чоколаден крем и направивме нешто многу едноставно. Се надевам дека ви се допадна. И се надевам дека ќе ви инспирирам да експериментирате со добро познатите рецепти кои ги имаме, ручеци до ручеци. Ова е нашето класично пржено лепче. Фенси се вика френч тост, а секогаш кога ќе му додадете одредени убави состојки како путер, джем, убаво сирење, секогаш можете да го однесете чекор понапред и да направите поубава варијанта. А јас ким се заблагодарам на нашите пријатели кои секогаш стојат позади мене и ми овозможуваат да креираме секогаш убави и нови рецепти. Им благодарам на пакет МК, Президент и Карес кои секојдневно ме снабдуваат со прекрасноти и дозволуваат да бидам јас креативна во кујната. Вие останете ми добро, во добро здравје, чувајте се, чувајте го здравјето на вашите најмили и секогаш бидете креативни во кујната. Се гледаме секој ден во 19:30 на телевизија 24.